Драги гледачи, добар ден! Добре дојавте во најновото издание на овој наш и ваш демократски инфо. Како што имам секој да кажам, подкаст за народот. Денеска во оваа епизода на демократски имам особено чест заради тоа што нагости е актер, многу интересен за македонската јавност, работи за почитуваниот Сашо Тасевски. Добар ден и Добар ден, дома сум. Како си, Саше? Добар, супер. Кој е всушност Сашо Тасевски? Актер, стендап комичар, инфлуенсер? А тоа не се само професии кои што се одвиваат некаде надвор од вистинските јас, од она што сме самите. Никој не може да каже, никој не успел да одговори на тие три прашања. Кој сум, што сум и зошто сум, така што не знам ние, веројатно идентитетот и она што сме со годините се менува, флуктуира. Сакам да кажам дека Сашо Тасевски, оној од пред 30 години не е истиот со оној од пред 20 години, не е истиот со оној од пред 10 години, нема да биде истиот со оној после 10 или после 20 години, ако доживам толку. Така што тоа е круцијалното филозофско прашање, кој сум, што сум и зошто сум. Никој не успел да го одговори. Па нема, никој не успел да го одговори, така што веројатно човекот оној што ќе успее да одговори на тие прашања ќе успее да одговори на уште покруцијалното од тие прашања, што е смислата на животот. Да го преформулираме, на пример, како ти сам се доживуваш, како најдобро, како онака си најсвој на своето, што се вели, дали си на сцената, дали кога имаш на пример стендап, дали во театар, дали на пример не знам кога си инфлуенсер, кога пишеш некој статус нешто. Па не знам, веројатно се тоа е изновни вентили кај што мојата природа некоја што е така да кажам на некој начин најскриена, наоѓа своја форма, се како да кажам, се манифестира на некој начин кој што веројатно е најблизок до нас, што како јас се чувствувам најинтимно. Сега каде се чувствувам најпријатно, најкомфортно од сите тие работи, тука игра многу важна улога и појма немам. Театар кој прашање егото има многу важна улога, значи се чувствуваш убава у представа кај што си добар, кај што е добра представата, кај што добиваш овој реакција од публика, кај што си фален, славен и така натаму. Но генерално ако некоја има и тука медитација самата таа улога кога ја правиш, кога не си ти, кога си на некој, веројатно на некој друго рамниште, ти стварно поверуваш еден момент дека си ликот и тогаш ти не си ти. А можеби у тој момент си најмногу ти, кога не си ти. Така да тие прашање се, а ако веќе зборам за... Па не, него, тоа е тоа. А веќе ако зборувам и за она што сум ги пишал и книгите, имало и тамо такви моменти кај што отпосле ги сваѓаш ти у каков креативен процес и бил и тека, како тој креативниот процес делувал на тебе и како ти си се манифестирал низ тој процес, да кажеме, си напишал книга, после година дена ја отвараш прв пат книгата што јас си ја објавил, ја читаш и едно време отвараш вака случајно некој дел, не дека ја читаш цела пак, и читаш некој дел и онака си викаш како уопште сум успел, како уопште ова успеало да ми текне да го напишам. И тоа е она со воодушевување кога го сваќаш дека си бил у една сосема друга тензија, во една сосема друга, како се вика тоа, состојба на свест, си напишал нешто што сега кога го читаш после година дена сваќаш дека у некој нормална ситуација да си бил, ментална, дека немало да ти текне таква работа да напишеш. И тие се тие моменти што веројатно вадат многу работи од нас за кои што не сме свесни, не ги знаеме, но се тука присутни. И затоа е човекот според мене е филозофски да се изразам една огромна мистерија и дека никогаш нема да одговориме на многу прашања што се однесуваат до нас, до нашето постоење и веројатно така ќе остане до крајот на светот.
Зашто знаеш дека ова е подкаст, дека и лабавите имаме, дека може ништо страшно не е доколку на пример скокнеме од тема во тема, така да еве ова ми е едно непланирано на пример прашање, но еве ми дојде последователно врз основа на тоа што го кажа сега ти. Спомна добри представи. Славен, нормално секој човек Славен у смисла на те свати да те пофалат ако си добар и пофален, така. да, да. Но на пример, што е со оние сигурно дека еве сите актери некогаш ќе потврдат. Дали има овој такви представи на пример, дали си знае самиот дека можев многу подобро, не требаше сега вака да биде. Па нормално дека знаеш, само што најголемата болка е кога твоето промашување се должи на некои околности врз кои што ти си немал контрола. Да кажеме, ако секогаш е твоја вината што не си направил добра улога, сега имаш ти тука уште милион други околности, например представата, режијата, интеракцијата со режисерот, каква била соработката со глумците, партнери што ти се на сцена. Често пати ти може и да си добар улогата, ама благодарение на овие ситуации едноставно да таа улога твоја да нема таков ефект. Затоа што све околу неа не чини, не е добро. И затоа е познато у нашиот свет една реченица, вика како вика реченицата, вика џабе ако имаш добра улога у лоша представа. Џабе, пошто представата лоша. Така. Нема сатисфакција. Зашо, како реши да станеш актер, глумец? Кога средно воопшто не ти се, значи не ти е ништо слично со глумата или? Па мојата одлука беше сосема случајна, што викаат Србите на мах. Тоа не беше уопште промислена работа или нешто што сум сакал да го направам. Околностите кои што претходеа на таа работа беа доста чудни, доста овака непријатни. И еден одреден момент кога сватив дека ја не можам да запишам тоа што сакам, затоа што почнаа граѓанските војни во Југославија. Факултетот што сакав да го запишам, едниот беше генетика, тоа имаше само тако во Загреб. Имаше уште еден факултет, тоа време се викаше за атомска физика, тоа е квантна физика, во Белград. Почнаа војните, јас дипломирав 91-а, инфлацијата стана 2000 кусур посто голема, немаше пари, јас бев само, мајка ми беше просветен работник, така да во еден одреден момент, немајки каде, не знаејки што да правам со себе, се запишав на глума. Слушаат одредени муабети за младоста и така натака. Дали, например, во младоста имаш право на, што се вели, дрога, пороци, такви некои си работи, рок-н-рол, тој живот? Види, машко за сек знаеме, ама. Машко без порок, ја мислам дека оној муж што нема пороци има некои други проблеми кои што само знае да ги крие супер и кој што мислам дека е многу поопасен од ние мажи што се со пороци. Нормално некој што ме знае дека ја бев спортист, јас немав пробано алкохол до моја 24-та година. Јако тогаш веќе на глума бев и завршував глума и сето тоа, но јас додека играв фудбал до тамо негде до пред да се запишам на факултет, значи и после тоа ви го велам до 23-4 година немав алкохол пробано. Цигари немав пробано до пред 4 години, сега почнав да пушам, да ги виткам, така да што да ви кажам. Нормално тоа време кога завршивме глума, нешто журки, техно, имав пробано, тоест имам пробувано джоинт, такви работи, значи марихуана, но тоа беше пак, јас немам, сум кажал, тоа е други ситуации, немам организам јас за такви работи. Ја да кажем, мирисот на марихуана не можам да го поднесам. Има некои кои што има тоа, не знам како да мирисаат, појма немам. Некое цвеќе што има најубав мирис на светот.
Ја не можам да го поднесам, одвратен ми е. Башка ми спушта притисок. Не сум ја многу за пороци. Така да тоа немам години пробано. Марихуана, чат пати кој ќе се напијам ракија, кафана, нешто салата, вамо тамо, 3, 4, 5, тоа е, више ми е врв 5 ракија ако се напијам. Само нешто вдека као свинктер, нешто ми се затвара у грлово и не можам понатака. Не ми е убаво. Киселини почнуваат такви работи, не се осеќам убаво. Не можам, немам организам ја за пороци такви, пример да локам 8 литри, као што има мужи седнуваат на трпеза, 8 литри вино и цело јагне јадат. Како да ти кажам, ја кој ги гледам вака, викам, људи, ова е стварно, викам, мужи што се овие. Комити баш. Знаеш, 8 литри вино да испие сам човек и да изеде цело јагне или прасе сам. Има такви, ја викам, ова како е можно, човеч, за 4, 5, 6 сата да го напред. Нема шанси, никогаш у животот, ќе умрам ја. Бога ми да, има такви, но тие се ретки луѓе. Абе не се, јас знам, има пијат, има такво, јадат и пијат. Јас сум гурман, огромен. Ама она што сум го гледал онака, стварно е за воскит. Не знам како може некој 8 литри вино да испие. Меѓу време, нешто ќе на почеток ракија ќе испие, па ова, па виното на крај ќе дое, па мислам, тоа е стварно ја им секоја чест мислам онака. Многу ми е мило што искрено си говориме на овие теми. За тебе нема табу теми, како што те познавам. Можам да потврдам и исто така е си еден од ретките луѓе на нашиот медиумски во нашиот медиумски етер кој говори јавно за сите теми без влакна на јазикот. Обично си сакаме ние во завиена форма да сето тоа. Секоја ти чест. Кажи ми, што ти текне книги да пишуваш, па уште од своевремено да бидеш и најчитан автор, не како денешните само прогласени најчитани автори? Како и за многу одлуки у мојот живот што ми го трасирале патот да се упатам негде, и таа одлука не се сеќавам како дојде. Веројатно пак као со глумата беше сплет на одредени околности и ја од секојаш уствари сум сакал да пишувам од дете. И сум правил состави македонски, памтам се она што сум го запамтил. Онака, не сум се спремал македонски ни ништо, само темата ја добиам, пишам и тоа редовно сум добил 5, дали основна, дали средна, нема врска. И сум знаел дека имам некој сен за таа работа. И после имаше еден новинар во Пулс на времето, Младенов, која беше жив, Крун Велков, сега е во Струмица, веќе години живе, он беше уредник таму и во една прилика ние се упознавме во Пелистер, седевме после премиерата на мојата прва представа, прва голема улога кај што доби Филоктет, он седеше со мојот професор Љубеше Георгиевски, со уште еден, двајца, тројца луѓе, не памтам кој бе, ја поминав случајно, ме видоа, ме викнаа, тогаш се упознав со него, правевме муавет, и он мене ми рече, сакам да дојдеш во Фокус, ја мислам дека ти имаш, вика, имаш талент за пишување, треба да почнеш да пишеш колумни, што претходно разговаравме, ние разменивме мислења, видео од прилика каков ми е светогледот. Ја викам, важи, отидов у Пулс, он беше еден од уредниците, значи главниот беше и собственик беше Никола Младенов, покоен, и ме викна и така почнав да пишам колумни за Фокус. Прво, и после тоа, не знам, за некои други вестници, беа се и Актуел, и не знам кои беа други нешто, не ми ни текнува веќе. И после некако спонтано дојде потребата, ај сега да напишам драма, пошто нели театар, ово, она, и ја напишав првата драма Шмизла, која што после се претвори у збирка на драми, беа 5 драми у таа збирка. И така почна, после романите почна Пеперутка, па Угурсус, па драмите Аеродромци, па и така да. Така да исто тоа беше порив, но многу брзо сватив, можеби тогаш уште Крун Велков кога ме викна да пишувам колумни, уште тогаш сватив дека пишувањето ми е веројатно еден добар начин да се само излекувам, као терапија, дека ми е некој вид, дека ме смирува, на некој начин ме поттикнува да бидам креативен, да се забавувам, свати дека е забавно, оти една работа, ако се занимаваш, ако не ти е забавно, тоа значи дека
дека не е за тебе, дека не е добра. И јас сватив дека пишувањето ме забавува. Значи, и јас сум имал ситуации многу, дали сум пишал некоја драма или некој роман, кај што сум пишувал и самиот сум се смеел до таа мера, што сум паднал, што се вика, од столица под маса. Самиот што сум го пишал тоа, значи тоа е таква состојба на све што на обичен човек не можеш да му ја објасниш, да му ја нацрташ онака за да ја свати. Сам си пишеш и се смееш на тоа, значи, а тоа е обично доказ, индикатор дека ако тебе ти е смешно, освен ако не си нели идиот, да немаш необјективно мислење превисоко за самиот себе, па да мислиш дека е смешно, а никој да не се смее. Но до некоја доза на објективност, ако тоа тебе ти е забавно и смешно, можеш да бидеш сигурен дека и на огромен дел од публиката исто така ќе се забавува и ќе биде смешно. Борувам ако си нормален, ако имаш некој објективен став кон себе, а не си некој патолошки нарцис што мисли дека пишува најголеми дела на свет, а уствари тоа никој не може да го конзумира на ниеден начин. Спомна романи, драми, дали може би имаш желба еден ден, например твојата драма, може би да си игра на штици зашто живо значат? Например, во театар. Мои драми си играле, само работата е што една се постави у драмски театар на времето, ама као партизански проект, без пари, интермецо, помина одлично драмата, супер, но такво беше време тогаш во драмски театар, такви околности беа да немаше конкретен ветер во грб таа представа. Сега втора работа, мои драми многу ги поставуваат аматерски театри и за пример Шмизла, не знам колку театри имаат поставено драмата, не знам колку награди имаат земено по аматерски фестивали за таа драма. Дури многу размишља дека не само таа, него и дека други, дека која би се поставила у професионален театар би биле доста гледани. Таа представа дека би била доста гледана. Сега има и една друга работа, што барем едно 5-6 магистерски докторати се напишани врз основа на мои драми и романи, кај што сум земен или како тема на докторската и магистерската, да, има и 5-6 докторати и магистерски, тоа сум. Браво. Да. Така да некои докторирале на мои дела, да кажеме. А јас, она што се зезам, не ми е ни битно искрено, ама се зезам, не сум ни члени на друштво на писатели. А луѓе докторираат на мене и магистрираат. Спомна некој докторирале, па баш, значи наредното прашање, не ме лечи докторе. Никој може би не ни знае или малкумина знае дека всушност ти си првиот стендап комичар кој играл стендап представа во универзална сала 3 пати Јапонија од далечната 2011 година. И какво е сега чувството кога денеска некој ти продава на тебе стендап, например? Па не, тоа е нормална работа, луѓето забораваат, мислам. Тоа е големо проклетство на како да ти кажам, на медиумски познатите, квалитетни, медиумски познати работници, уметници, без разлика дали се водители, дали се глумци, актери. Тоа е големо проклетство што ти ако глумиш у театар, па еве и водител да си, што се вика, поминат години 15-20, никој веќе на тебе нема да се сеќава. Дури да си жив, младите генерации нема да те памтат. Тоа сега се случи со покоен Драган Б.С. Костич, кога јас сватив дека многу млади луѓе, музичари, дипломирани, човеќе работат, музики, вамо, музика тамо, работи за ова, работи за филм, работи за театар, музика. Значи, луѓе на 32-3 години нема појма кој е Драган Б.С. Костич. Ја бе фасциниран. Ако него се нема сеќавање веќе на него, што уште беше жив до вчера, што се вика. Тоа погубно. Па онда не е тоа за погубно, едноставно таков е животот. Никој више, значи оној момент кој ќе умреш, ти можеш да бидеш и Роберт Де Ниро, после 3 дена те забораваат сите. Па ќе се сеќаваат уште твои поблиски деца док се живи вамо тамо, толку. Така да у таа смисла викам дека е многу онака. Да, тоа беше со стендапот тогаш,
Не мора, мислам нормално дека не се сеќаваат луѓе, но ситуацијата беше таква да, тоа беше првиот солистички стендап у Македонија, у смисла нема други, сам сум на сцена. Беше многу стресно. Исто и таа одлука ја донесов како сите многу други одлуки со продуцентот Оливер Ромевски, која ме викна на кафе да седнеме, седевме у Венеција, многу добро се сеќавам на моментот, у кафичен Венеција, што е на Партизанска. Ја бев во една таква ситуација, не ми даваа тогаш улоги, така беше, кој што се случувало, нели, неколку пати у моја кариера и не работев ништо, и ми вика, вака и вака идејава, стендап универзална, ја у старт имав некој однос кон стендап негативен. Знаев дека тоа многу стресна работа, затоа што настапуваш пред публика сам, нема кој да те вади, нема како да се вадиш. И ја мислам дека буквално јас сум таков човек да многу битни одлуки многу брзо ги носам, не знам зашто. Појма немам, а предизвикот е огромен, многу глумци и после 40 години кариера да му кажеш стендап нема никогаш да се нафати да прави. Оти тоа е ситуација, ако ти не ја фатиш публиката у првите 2 минути, ти готово, ти нема кој да те вади више. И повеќе понатакма до крај на стендап, најдобро тогаш излези си после 2 минути, веќе не се враќа на сцена. Оти да го јадеш тој срам, како да ти кажам, тоа чувство на изгубеност до крај на представа, мислам додека имаш текст да изговориш е страотно тешко, страотна траума е тоа. Така да, у таа смисла, брзо одлука донесов, викам, важи ке правиме и се покажа дека тоа беа тогаш кој ќе ми текне овации, пуна, универзална. Али чувството беше многу јако кога бев усран од страв кога излегов на сцена. И беше многу моќно чувството кога уште првата минута, мислам дека не помина ни минута, може не ми текна стварно, кога падна првиот аплауз на сцена и тогаш више тргна колата и немаше запирање. Само што ќе те видат луѓето се. Не е така. Таков печаток имам. Не е така. Воопшто не. Ја бар не сум тој тип на човек. Дури ја себе не се ни сматрам за комичар, искрено. А сум направил добри улоги што се комични у театар, но јас интимно не се чувствувам како комичар. Значи тоа може би прејака доза на објективност имам кај себе, но не се осеќам така стварно. Дали стендапот го сакаш, например? Што може, каква форма е тоа? Што може да се каже во стендапот што не може да се каже реално вака? Види, сега можеш ти да кажеш објективно што мислиш за многу работи, само што у стендапот имаш една, како да ти кажам, еден заштитен филтер, ја би го рекол, затоа што тоа го се криеш зад формата стендап. Значи, кажувам комедија. Јас се зезам луѓе. Ја може верувам ова искрено, интимно, може не верувам. Ако седиш у емисија и дебатираш од позиција на ти, кој што си, тогаш нема вадење, тоа твоите мислења се само твои, ничии други. И затоа е пострашно, постресна е таа ситуација, да кажеш вистина, а да не си устен, да не се криеш за таа форма, која што е наречена, нели, стендап или комедија или како и да е. У принцип, ви реков, стендапот е една стресна работа, јас искрено не ја сакам многу. Иако сум се, како да ти кажам, сум се нашол на некој начин тамо, но реално не уживам толку у неа. Стресно ти е? Па, види, ја кога искочам на сцена, ја тогаш веќе знаеш, немаш трема, као у авион кога влегуваш, кога више ќе влезеш у авионот и кога ќе знаеш ќе полета за 5 секунди, джабе да се плашиш понатака дали ќе падне или нема да си влегол, више готово се, тоа е тоа. Ама да, осеќаш страв пред да влезеш во авион, кој ќе влезеш, така истата работа е со ова, ама дека премногу уживам у таа работа, не. Многу ми е боле, многу ми е подобра форма, пример, добра улога да добијам у театар, отколку нешто стендап, ако ќе ги видам, сум имал разни ситуации у стендап, кај што сум гостувал и по ресторани, и по такви работи, значи, имаш еден момент кај што стварно е непријатно се осеќаш како изведувач
Сега ја почнав стендап во еден град, беше во Македонија, и како ја го почнав стендапот, така вечерата им ја носеа на луѓето. И сега како да ти кажам, ти збори стендап, овој јаде тука сече. Нормално луѓе додека јадат, комуницираат, кој те гледа тебе, и такви ситуации имаш многу, и тоа е она што ме нервира. Така што ја тогаш добро поминав тамо, но генерално како да ви кажам, тоа невнимание од време на време, нормално се луѓе јадат се, како да, а ти си забнети текнало на таа работа да им кажеш, јабе вечера не служете додека јас борам, значи вечерава служете, а после појма неам, или на рачкиве што ги имаат гостиве и така натаму и така. Така да тие се една од тие непријатни ситуации се со таква публика што нема како се вика, што нема онака консензус како театарската публика. Театарската публика доаѓа у театар, има консензус со правилата на театарот, правилата на куќата, дека тоа што го гледа е една убава лага или не знам каква, и дека све што е на сцена е условно, ќе го сватиме дека е вистински, и има некој така консензус, и нели седи у седиште, мирна, значи партере, тоа се гледа. Вамо разни има ситуации, поготоа што, како да ви кажам, на еден стендап у еден град у Источна Македонија, мислам, на сред стендап ми упадна некоја локална ментално болна особа. Да, мислам, ја првите нормално сватив у 10 секунда, ама првите 5 секунди не сваќав што се случува. Значи ми упадна, може ли микрофонот нешто да кажам, делува сасвим нормално, жена, се смее, предходно нешто имав, кажав нешто, се смеа сите, она така насмеана со насолзани очи, демек нешто така, доаѓа и може ли ја нешто да кажам за ова сега што го кажам, многу се насмеав, ја го дам овој микрофонот. Човече, 5 секунда сваќаш дека ова има логореа салата од зборови, дека е а јас за тоа кога го дам телефонов, гледам публикава, дека микрофонот, и гледам публикава со ококорени очи, вака ме гледам, ја знаат кој е, не ја знам кој е, и телефон, овој микрофонов и го дам, и почнува да збори, и викам, дај ми го микрофонот, не го давам. Не ми го да, не ти го давам. Абе, дај ми го микрофонот. Не може, вика, уште нешто да кажам. Добра, ај викам, ќе кажи уште нешто кратко, ќе продолжува да збори. И сваќаш дека она нема да престане да збори, него едноставно си прави она стендап. И викаш, сега ќе го земам шо, а забеле у тој момент газдата што ме викна на кафичот, да, овој правам у еден град у Источна Македонија, забеле у тој момент излегол, нешто му рекле за колата, тука некое возило требало да помине од појма немам, некоја безбедност, појма немам, па на лошо место да ја препаркира. Тоа се случува у тој момент кога тој излегува. И јас сега, како сега да реагираш, и тоа трае, дај ми го микрофонот, не ти го дам. И влага газдата. Што бре, и ова кога го виде, само кога го виде газда, мене микрофонот у раце, со бегање, со трчање избегана, не знам како да ви кажам, милион ситуации кај што дури непријатни ситуации од типот знаеш. Тоа е една Сашо комично стресна ситуација. Мислам за сите може да е комично, но за комичарот кој е на сцена не е баш така розово. Но еве и сакам да те запрашам, си гостувал во многу места, градови за стендапот на пример. Има ли некои непријатни ситуации од типот на не знам, некој да ти дофрли, дали враќаш на такви, дали се оглушуваш, како тука на пример постапуваш? Ја прашувам за да знам што би правил јас подоцна. Купувам искуство. Па не знам, тоа се разни моменти, зависи кој што како ќе изреагира, како ќе ти каже. Ако сега никој ти попречува во изведбата, а тебе ти е тоа работна обврска, значи за тоа некој те платил да излезеш на сцена и да одработиш задачата, и ако некој константно ти смета, укажуваш да престане да смета или да ја напушти салата, да излезе. Ако не излезе, бараш од луѓе, ако има тука редари обезбедување, да го изфрлат надвор, нели? Има ситуации милион разни.
имаш и дофрлања разни поимања, сум имал и закани и такви работи, знае, кога имав стендап, буквално публиката у тоа време беше Колосеум, знам сцената и вака тука галериите со тоа, друга галерија, 2000 луѓе имаше внатре. И настапувавме неколку души стендап, јас, Сашко Коцев, Джамбазов, некоја хрватица беше поимана, може уште некој беше тука, не ми текне, 5-6 души бев. И у еден момент кога ја беше мојот дел од стендапот, на еден од обезбедувањето, или беше такво нешто, нечие обезбедување беше. Не беше обезбедување, буквално вака ме направи. Нешто за политика кажав некој заебанци. И после тоа знае Оливер, јас му се јавив на тогаш обезбедување што ми беше на концертите, Кире од Бранител агенцијата, и знам, они ми се јави, он ми каже, ќе дојдат 4 и 3 ми рече, и на задниот дел од Колосеум, вика, ќе ти се јават кој ќе бидеш тука, од задниот дел од Колосеум да излезеш, буквално под железничката станица кај што води булеваров. И така беше, мислам, дојда, ми се јавија, влегоа внатре двајца, ми изнесоа надвор у кола и ме донесоа до дома. Значи имал разни ситуации. Ја тогаш не беа со мене, ти обично ме обезбедуваа кога идевме да гостуваме у Скопје универзална, баш ради такви закани што имаше у време кога ја бев анти-естаблишмент Груевски, која беше на власт, и кога идевме низ Македонија и они доаѓаа со нас. Или па ако не може организираа нивни колеги, пример како што беше у Битола, кои што тамо ме обезбедуваа, додека што имаше ситуации разноразни, кај што баш имаше закани, затоа што моите беа стендапи беа, кажи ги, политички ангажирани, значи ја не зборував само за обични ситуации, него зборував за работи кои што допираа некои луѓе многу негативно. Во денешно време неподобни. Па да, политички, на некој начин, неподобни. да. Колку влијае тоа, например, на тебе, кога еве насред настап, мислам, и веќе на тебе ти си има случајно такво нешто, дали влијае, дали се сечеш, дали како продолжуваш понатака со стендапот, дали во исти ритам, како успеваш? Зашто не е тоа, еве јас например, пошто спомна дека си играл и фудбал, меѓу другото јас исто така играв фудбал, бранев на еден од моите тренинзи, напаѓачот падна во кома при еден воздушен дуел, јас тренингот не го продолжив, колку бидна. Така да, како влијаеше тоа на тебе при една таква закана, например, дали најнормално, дали луѓето приметија дека нешто ти си има случајно или? Има тоа, знаеш, луѓето не приметуваат, затоа што си у моментот ти доволно фокусиран на што го правиш, да ти продолжуваш, но дека тоа остава белек на тебе, понатака во изведбата остава, но само ти знаеш за тоа. Не знаат и останатите, не знае публиката, имаш многу такви ситуации. Но дека тоа нормално само искуството прави да ти не излезеш од кондури, што се вика да останеш на земја. Иначе сето тоа се стварна како ти менаџираш со стресни ситуации како поединец. Ја да кажеме у моментот можам добро да изменаџирам со стресна ситуација, но дека тоа не остава никаков у моментот трага, не може да не остави. И мене на времето кога играв исто фудбал, една утакмица на еден соиграч од тимот, мислам некако 70 и некоја минута беше, мислам на стравата начин му ја скршија ногата. Имаше прекин нормално и продолжи утакмицата уште некои 15 минути. Ама како да ти кажам, ја така се осеќав, мислам дека сите на терен, поготово од нашава екипа, дека доигравме до крај, чисто онака да доиграме, како умрени. Виес да не беше пробан резултатот, ние водевме и така, ама веќе се изгуби желбата, се гледа дека игравме чисто колку да завршиме утакмицата, пошто беше страхот на повредата и така. Поради на тоа дека се знае дека покрај глумата си политички аналитичар, не би рекол поново, зашто ти веќе долги години тоа го правиш. Кажи ми, што ти текна да се занимаваш со политика, да анализираш некои работи што не ги прават сите?
Не се занимавам со политика, јас само коментирам одредени политички настани, затоа што мене од секогаш некои теми политички ме привлекувале, особено од големи настани од историјата на светов последниве, нели, 100 години, така натаму. Мене ме интересирало тоа и некако ми имало мистерија во тоа. Дали било, појма неам, инвазијата у Нормандија, дали била, појма неам, Барбароса, предходно инвазијата на нацистите во СССР, дали било атентатот на Кенеди, дали било атентатот на Мартин Лутер Кинг, дали било, не знам, поврзано со делувањето на Малком Икс, еден борец за човекови права, особено на црнците во Америка. Дали било ситуации што се случувале со, појманем, такви крупни историски настани поврзани со политика, како што беше ова терористички атак на Олимпијадата во Михен 72 година, потоа ловот на организаторите на тој терористички акт од страна на МОЗ. Че мене ме привлекувале тие работи од секојаш. Јас сум се интересирал. Интересирајќи се за тие работи, читајќи, гледајќи вамо тамо многу книги и од познати овие државници, како што се поименувам Кисинџер, Бжежински, да не ги редам, не знам, филозофи на политиката и така натаму, мемуарите на Черчил, на поименувам. И јас сум се интересирал и сега нормално ти доаѓаш во ситуација, ти си политичко суштество, живееш во некои политички овие околности, гледаш што се случува, нормално ти на свој начин ги поврзуваш работите, кај што обичен човек што ја нема таа подкованост, што би рекол на таа тема, не може на тој начин да ги поврзе, тоа се однесува се сите читаат, може, ама на ист начин не поврзува. Не, ја на интересен начин ги поврзувам случувањата и веројатно тоа им било интересно на луѓето, медиумите кои што водат такви емисии, како ги поврзувам домашните случувања, како ги коментирам, како ги анализирам. Едноставно сум си направил некој простор да ме викаат, да сум им интересен. Ма реално и тоа не ми било нешто да ми е, како да ти кажам, да ми е пасија, дека ја морам, ама ќе те вика, а ти кој ќе те научат еднаш дека им бркаш работа, дека си гледан, слушан вамо тамо и нив им одговара и нормално те викаат, ај дој на емисија, дој. И више писе кој ќе почна да те викаат, више, знаеш онака, не можеш да ги одбиеш, мислам сега. Ти можеш да ги одбиеш, ама сега ако веќе те поканиле, знаеш, у реду е да отидеш. Сум одбил нормално. Имам одбиено неколку пати, најчесто ради соговорниците, затоа што сум сметал дека со одреден соговорник, дека емисијата може да фати правец кој што е многу личен, например, приватен, вулгарен. Нема да го спомнам од проста причина што е сега веќе покоен. Така што, например, тогаш што кажеме, сум одбил 2 пати. Викам, не, значи, буди, како да ти кажам, нема пошто сум гостувал со него емисии, значи нема, како да ти кажам, немаше контрол од одредени ситуации, мора да ти упати некоја форма на навреда. Знаеш, сега ти еднаш ајге, втор пат ќе, ама трет пат искај тебе буди, нормално буди потреба да вратиш до ова. Филип Петровски добро си помина со него, па стана и си замина човекот. Види, од сред емисија. Види, поентата на дебатните емисии од тој тип, ја тоа сум го кажал и друг пат, не е ајде да си мериме кој има поголеми мускули. Не е поентата у тоа. И да се навредуеме меѓу себе кој поише знае, кој помалку знае. Или ти не знаеш ништо, ја знам поише од тебе. Или кој кого го победи, кој кого го нокаутираше. Тоа некоја рака е метафора на ринг. Но не е тоа целта, не е поентата. Леле, шо му направи. Знаеш, нашиот народ почна да ги доживува тие емисии како гладиаторски арени. Дека едниот на некого може, дека некој на некого треба да му исече главата и да му испие крвта. Не е тоа поентата на тие емисии. Не знам зашо луѓето тоа така го гледаат. Или да кажеме ситуација од типот да некој те вика во емисија за да те искомпромитира, за да те навреди, за ова, за она. Ти кога викаш некого емисија, ти си домаќин. И ти треба да имаш однос кон соговорникот, дека си го викнал дома.
Е како веќе си го викнал дома, тој у твојот дом треба добро да се осеќа. Не да го користиш ти медиумот како алатка за отсекување на глава, како гилотина. За жал, има луѓе кои што го користат на тој начин. Сега конкретно збориме за дебата, кај што нема потреба. И да, ако има реална ситуација да го соочиш со некои демагогии негови, со нешто што го збори, а реално не го прави, слободно направи го тоа, како новинар, како водител, тебе ти тоа работи, ти треба тоа да го направиш, да го соочиш со неговите недоследности. Но да викнеш човек по наредба, да го дифамираш, а не е ништо крив у живото, за ништо не направил, не е у центар на моќ, не е вако кажи го во круг кај што се делат пари, кај што се делат тендери у 4, кај што го викне само затоа што на некого му смета неговиот глас. За да се обидеш да одива, тоа е како да ви кажам, тоа е деградација прво на себето и тоа што го направил и на својата професија. Но осетил дека некој сака да те деградира тебе, например? Од овие па не, па имало ситуации сега, како да ви кажам, но генерално е што ради тој однос на таквите емисии, новинари, како ше, луѓето, јавноста стекна мислење дека тоа се гладиаторски арени. Јас сега, например, идам у емисија со некој и сега иде она најава на емисијата на телевизија, ја добијам пораки. Сега вулгаризирам. Уби го! Уништи го! Испи моја крвта! Ти знаеш како! Чу старт, луѓето ги воспита да очекуваат од таквите емисии наместо дебата конструктивна, фундирана на аргументи, да очекуваат гладиаторска арена. По секоја цена да се случи нешто. И ток да се случи нешто што ќе ја исполни потребата за сеир у јавноста. Ја гледаше ли емисија овој што му направи? И тоа е уствари најстрашното и затоа ние се помалци имаме емисии и се помалци имаме интелектуалци кои што се и се помалци имаме емисии кои што доаѓаат големи интелектуалци да зборуваат за вистина комплексни теми кај што обичен човек не може да им парира. А кај што обичниот човек од чии што теми и мислења може да научи многу работи. Не постојат такви емисии у Македонија. Тоа е трагедија. Значи сега имате ситуација со Трамп, со Венецуела, со киднапирањето на Мадуро. У наредни 3 дена у регионот што има телевизии, Србија, Словенија, Хрватска, Босна, Црна Гора, на 5 различни телевизии у тие држави, пошто имаат поише телевизии приватни, национални, на 5 телевизии у исто време, или не мора да е уст термин, у еден ден, на 5 телевизии, имаш 5 дебати со 4 врвни интелектуалци, политиколози, ама школувани, кои што седат и разговараат за киднапирањето, причините, последиците, реакцијата какви ќе бидат, ама се разговара на многу едно високо интелектуално ниво за политика и за самата ситуација. Еден нема у Македонија да најдете од тој квалитет, од тој тип, кој што може да коментира една таква ситуација. А да не правам уабе дека кај нас на телевизија се коментира ежедневна, секојдневна политика. Не можете да видите на нашна телевизија се случило Мадуро киднапирањево, па седнати политиколози, интелектуалци, па разговараат сега. Кај видовте вие на наша телевизија таква дебата? Не бе, кај нас се разговара, се седно и се разговара за ДУИ, ВМРО и СДС. На секоја можна емисија, на секоја можна телевизија. Како да не постои другиот свет, како не постојат други случувања светски кои што и како делуваат на локалните у било која држава. Па за последиците на тој терористички акт на
Америка врз Венецуела. Какви ќе бидат? Каква порака се праќа во светот? Што се праќа? Ја тоа мораше да го кажувам на мојот Facebook преку коментарот на што го правам на видео ролни. Што никој нема кај нас да те викне да коментираше на таква работа. И тоа е страшно на кое ниско интелектуално ниво сме доведени. Страшно. Не постојат више интелектуалци од голема штаб у Македонија што кога ќе седне, вака да ти е мерак да го гледаш и да го слушаш, од типот како што беа Ферит Мухич, како што беше Љубомир Цуцуловски, така мислам дека се викаше, како што беше Маријановиќ. Без разлика, ти може пола не го разбираш од тоа што го збори, ама ти сваќаш дека он збори паметни работи, кажува. Не постоја такви веќе у Македонија, од тој има штаб луѓе. И тие, фала Богу што се уште живи, и Ферит, и Цуцуловски, ова, но веќе се многу стари. Требаше некој нив да ги наследи, да други, да ги слушаш нив што зборат. За филм, за уметност. Која сте виделе кај нас емисија некоја да седнат четворица факмани што знаат све од таа област и да зборат појма неам на тема филмовите на Бертолучи, филмовите на Фелини. Појма немаат нашиве деца, тинеџери, ни кој е Бертолучи, ни кој е Фелини, ни кој е Виторио де Сика, ни кој е, да не ги бројам сега, милион луѓе. Појма немаат. Мислиш дека ни недостасуваат кадри или дека новинарите едноставно не ги викаат? Не, нема, јас верувам дека и тоа, и нема критична маса на интелектуалци у вистинска смисла на збор. Што значи тоа? Луѓе, ерудити со енциклопедиско знаење, кои што се совест и свест на едно општество. Не постојат у Македонија. Не постојат. Тоа е трагедијата. Огромна трагедија. Страшно. Не страшно, тоа е така, ја ти кажувам. Ја не се сметам себе си за ни приближно како такви што ги имам ја у глава за кои што ви кажувам. Не сум од тој, далеку сум ја од тој калибар. Но ја гледам у регион, кога гледам емисија, го гледам страутни интелектуалци. Седиш, го гледаш дека нема што не знае, нема на што не може да збори тоа. Има свое мислење, изградено, конкретно, негово, лично. Како проја, Сашо, со македонските бугари, што им погреши толку? Мада и мене исто како и на тебе не ми е јасен тој термин македонски бугари, што ти јавно во една дебата запрашаш што е тоа македонски бугари, или си македонец или си бугарин, не знаеа да ти одговорат. Како пројаш ти со нив? Однапред знаеш дека тука ќе има конфронтација. Тоа е иста таква глупост како што ние се обидовме да ја создадеме, која сакавме нашите албанци да си ги помакедончиме, па викаме македонски албанци. Да прашаш албанец, било кој, че дека тоа е смешно. Он е албанец, каков македонски албанец. Он си албанец. Тоа е више, кај нас е сосема друга трагедијата, што ние не успеавме да изградиме нација. И најверојатно нема ни да успееме да изградиме нација. У смисла сите да се идентификуваат со оваа држава, со обележјата на оваа држава, да се таа смисла нема да изградиме. Да Југославија не успее да изгради, не верувам дека и ние ќе го направиме. Тоа мада Југославија беше многу блиску, но не стигна, нели, пошто ова не е битно. Така што самата таа синтагма македонски бугари, таа е глупост измислена од страна на бугарските служби, кои што на тој начин ја, како да ви кажам, еден вид на еуфемизам користат во смисла да ги доближат, да ја доближат до свеста на македонците идејата дека ние сме ист народ, само различна држава. Па ете, да, точно е, има македонски бугари, кои што самиот кога ти кажува ќе те збуни, например, ќе ти каже, ама јас се осеќам како јас ја сакам Македонија, ама се осеќам, јас сум овде роден, ја тука све, ама се јебе, можам ли да сменам фактот дека мајка ми или баба ми се изјаснувала како бугарка? Порете, немаш да го смениш. Не се каже дека си македонски бугарин, каже бугарин си и точка. Тоа им се форми кои што они ги користат за да ја доближат некако таа нивна идеја за ист народ, да ја доближат до македонците. Нормално дека тоа нема да успеат, затоа што ние не сме ни глупави веќе, ни наивни. Може бевме наивни допред некоја година. Па не, види.
Тие за жал уште мислат така. Но и за жал, онака што ти реков, секојаш ќе најдеш истомисленици, било каква глупост да треснеш у држава, ти биде сигурен дека ќе најдеш истомисленици. Особено ако си политичка партија, ако имаш моќ, ако си на власт, како што беа тогаш СДС на власт. Нормално дека имаа машинерија која што ги убедуваше бугарите, македонците дека Не е ништо страшно. Дека не е страшно што има врска тоа, ние сега ако кажеме дека Гоце Делчев е заеднички или ако е бугар или ако е Илинденсково восстание заедно, што има лошо во тоа? Па велат дека треба да живееме во иднината, во минатото. И сето и цел тој таа, како да кажам, доктрина на дезинформирање, на пропаганда, кај многу луѓе тука фати корен. Значи многу луѓе почнаа стварно така да и кој ќе му постоиш некое прашање кој што излегува, кој што му ја кочи логиката на тоа што му го испрале мозокот и што му го туриле со инка у партија, и тогаш ќе застане и ќе рече па да, па стварно, па зашо тогаш вака, па Ама со прашање едно кој ќе му ја разбиеш логиката, кој ќе му речеш добро, окей, Гоце Делчев е бугар, ова е историјава наша, бугарска или Илинденско восстание бугарско, ние ќе гледаме у еднината, а што мислиш, кој ќе му речеш, зашо тогаш Бугарија гледа у минатото, а не гледа у еднината? Што на Бугарија, која што е држава пред нашата не знам колку децении, има нивна држава, зашо на нив, со такво искуство во политиката, со такви, зашо на нив им е тогаш многу битно? А на нас не треба да ни биде битно. И тогаш вака ќе застани и нема одговор на тоа, виќе готово си му ја пореметил логиката у глава што му е. Тој што му е стајано со инка у глава, како догма, си му е разбил у истиот момент. Кој ќе му одговориш, викам, на прашањето зошто на бугарите им е битно, а на нас дека не треба да ни биде битно, викам, ќе продолжиме да разговараме. Ви колку тоа неприродно ти дојде, не можеш, приметив по тебе дека кога сакаше да кажеш дека Гоце Делчев е бугар, застана, се закочи, колку тоа не е природно кај тебе. Не ти е свое некако. А не е битно, мислам, како да ти кажам. Се помисли што да кажеш, дали бугар, дали? Значи, многу е просто. Значи, бугарите се татковци на фризирање на историјата на европскиот континент. Че ја мислам, они го имаат измислено тоа. Човек кој што побарал и кој што има доказ, че материјален, дека сака да бидат неговите коски еден ден пренесени во главниот град на независна суверена Македонија. Као што е Гоце Делчев, да кажем. И кошките да му бидат пренесени со сите воени почести во Скопје, во договорот на со Тито. Главниот град Димитров. На независна Република Македонија. Да. И ти да продолжиш да тврдиш дека он е бугар и дека не знам кој е бугар, па си нашол некој родни негови од кој знае од кога далечни, од да не кажам шо. Питај Бог. Од Пиреја, некој си тамо, некој правнук, па вика аз сум болгарин на телевизија. Па шо мене заболе, ти кој си? Ти живееш у Бугарија, бизнис имаш таму, овој си останал у Бугарија. Од кај знаеме ти кој си, бе, брат, у суштина? Ама ја знаеме што зборувал овој, зашо се борел овој. Дека сето тоа, како да ти кажам, гола пропаганда, дека не знам бил официр у бугарска армија. Бил, значи, како да ти кажам, Скопје било селендра у тоа време, не постоело ништо у Скопје. Скопје било селендра, човече, Скопје, освен стара чаршија, друго мирисало на лојна, Евлија Челебија, читајте го. Пример, патописецот, Данило Коцевски, како се викаше, шо имало у тоа време у Скопје? Имало школи, некој имало, шо имало? Ништо немало. И нормално, некој оделе да студираат у Букурешт, повеќето у Софија, исто многу луѓе оделе у Белград. Но помалце. И сега нормално, ти сега ќе ги правиш бугари? Или шо треба сега, на првата представа на Васил Илјовски Бегалка, у Куманово 2024, Добро, не се фаќаме за година. 1924 година. Ме збунија векоје. 1924 година премиера на Васил Илјовски у Куманово.
Знаете како пишува на плакатот, тоа го има у наша архива. Василije Илич. Тој Србин е. Сега србите да дојат и да кажат, абе види, овој Василije Илич се потпишал на плакатот, ова е србин, српски драмски писател, не е македонски. Е тоа го прават бугарите. Така мора тогаш. Е тоа го прават бугарите. Истото го прават. Исто. И сега што треба ние да ќутиме на тоа, на тие нивни провокации? Гоце Делчев му пишал на дека на тоа некој на Малешевски, тоа писмото нонстоп го кажуваат, пошто тоа име само со тоа вака мафтаат, а уствари име извадено од контекст кај што пишува оти сме българи, оти българите ние, а извадено од контекст. Вика, ако не направиме ова и ова и ова и ова, ние ќе бидеме българи. Ќе останеме българи. Ако не се избориме за ова, за нашава кауза македонска. Извадено од контекст комплетно и тоа и нашеве и тоа ние треба вака да го голтаме, нели тоа, Денеска има многу спинови, многу вадења од контекст. А нашиве историчари, може тоа се. А нашиве историчари многу добро знаат. Јас сум разговарал и со еден што беше порано у втората екипа на таа комисијата за историски прашања. Чи дечкото е многу образован, устранство образован за историја. Невитно сега да не го именувам. Не сум говорил со него, дали може да го спомнам. Не се разговараше со нив. Он исто така типче нервозно. Вика едноставно немаше диалог со тие нивните историчари тука. Абе у старт ти кажува тоа ќе биде вака и ти го гледаш ми кажеш не може. Сега шо? Не може затоа што ние нашите факти. Ама вашите се монтирани, сечени, лепени. И вашите што се сечени, не се монтирани, лепени. Сакам да ти кажам, немаше вика простор за диалог со нив. И вика кај нив беше карактеристично тоа што ти сваќаш по начинот како настапуваат на состаноци, дека се инструирани од некои служби. И дека се тоа луѓе на некои служби. Без разлика што се они по професија тоа што се. И кај едни непријатни ситуации кај што ние не попуштавме и готово. И вика тоа се виде дека ние не попуштаме и дека долго време не се состануваат тие комисија. Не знам зашо уопште се состанува таа комисија, таа треба подитно да се расформира. Подитно, немаме никаква потреба. Освен што нашиве луѓе уште со комисијата земаат некои пари хонорари за тоа што членуваат у неа, но реално тотално. Па не знам колку земаат реално, не сум разговарал на таа тема, но таа треба подитно да биде, нашата екипа треба да биде повлечена. Сашо Тасевски, бидејќи ја фативме малце политиката, кој своевремено те изнервира најмногу? Дали Зоран Заев кога промени името, дали Васко Ефтов? Васко Ефтов, што се случи околу Васко Ефтов? Не, сега тие работи. Пак се навраќаме на она серџиство на што го зборев преска. Што е битно тоа? Васко Ефтов, дали ти го навлече намерно на сето тоа? Абе, какво навлекување? Јас сум отишол гостин да бидам кај негова емисија. Како некој ме пречекал е негова ствар. Мислам, како да ти кажам, што е сега тоа, Васко Ефтов било пред година, што е битно, мислам, сега на крајот на кришта. Дека секој негативно е позитивна. Ама ја го искоментирав тоа преска. Значи, зашо па да се навраќам? Само пак го правиме истото, ја го храниме сеирот кај луѓето. И понатаму да бараат нешто. Не бараат она што го кажав преска, што треба да бараат Васко Ефтов, бараат некој Ваков, бараат пирани, бараат гладиатори, бараат арени. Не бараат луѓе што ќе може да научат нешто паметно од нив. Подкастерите, водителите не викаат луѓе од кои што народот ќе може да научи нешто паметно од нив. Викаат курвешти и не знам какви други у емисија. И сега таа споделува свое мислење пред очите на јавноста, што нема три чисти у глава. Ама нема никош да викне човекот кој што може некој нешто да научи. Тука не викаме таквите, викнавме тебе. Не, добро. Многу други. Ама јас ти кажам, ја можеби не сум од таков маштаб, ја тоа го кажав на почеток. Имате луѓе у Македонија, надвор од Македонија, кои што и тоа како вреда да бидат викнати у прайм тајм, на не знам која, на национална телевизија или било каде, да бидат пречекани со фанфари, со црвен тепих, донесени со бел Мерцедес, како да ви кажам.
Имаме такви луѓе низ светот што никој не ги знае. Преска баш у мој овој видео рол зборев за тоа. Дали кој знае у Македонија дека имаме млад човек, помлад, колку имам ја, 52, 53, кој што е помлад од мене 20 години, кој што предава на Кембридж. Дали го знае тоа некој у Македонија? На Кембридж дипломираше, на Кембридж предава, беше доцент, сега може би е и професор, не знам. Предава квантна физика, човече. Дали знае некој у Македонија дека имаме девојка која што астрофизичар, кој што работи у НАСА, у центарот на НАСА, у САД? Нема поема, немаме. Никој овие не ги знае, луѓе. Никој. И тоа е трагедијата. Затоа сме до овој степен. Васко Ефтов е битен. Ово е битен, оно е битен. Шово Изел Гомна, кој на кого му е исекол главата, кој на кого му е испил крвта со цевче преку памук, мислам. Тоа е тоа. Го кажа тоа што си го кажа, да те запрашам, сакам дали еве малку да се навратиме околу глумата. Дали постои љубомора кај вас глумците, дали постои на пример завист? Заради тоа што знаеме и гледаме дека едните исти играат представа, едните исти ги има на филм. Се тоа, другото е помеѓу некако. Види, секојаш има љубомора у секоја професија, зошто он е понапред од мене, зошто он добива, ја не добивам. Секоја професија го има тоа. Често пати тоа знае да биде причина, тригер за разни, како да кажам, овакви трауми кај одредени луѓе, оти ти кога ќе тргнеш да правиш по тој терк, да делегираш работни задачи, шанси, не според квалитет, туку според некои други правила, нормално дека со тоа ќе предизвикаш немир во екипата, во куќата и нормално дека ќе предизвикаш лични непријателства и љубомори, со тоа ќе го нарушиш и балансот во самата екипа, во самиот театар ли е, компанија ли е, така натаму. Така да тие работи се случуваат и ќе се случуваат, се случували и ќе се случуваат, секој со својата среќа, нормално, но кога се прави тоа тенденциозно, тоа обично секогаш оди на штета на куќата, на компанијата, на како сакат. Кога ќе се избере таков начин на нефер селекција, на делегирање на работни задачи, гарант доаѓа до пат на квалитетот. Најселското прашање за глумците, за авторите, дали на пример спремаш нешто ново? Че би играл со Бамие или нешто? Не, немам сега ништо ново на театар, ако мислиш, и ќе видиме. Општо Треба така, нешто да се работи, ама ќе видиме што како. Немам нешто ново, она што е последно е Куршуми над Бродвеј, што направивме. И топ представата иде одлично, сега на 22 мислам дека имам реприза. И така да тоа го терам. Адамс Фемили исто ми е репертуар, така да тие две представи си добре. Опа. Во добри односи се со директорот, со кашниот. Јас со него сум иста класа, мислам. Ние сме у иста класа завршени. Ма јако он постар од мене 4 години, пошто покасно си има запишано на глума, ама иста класа сме. И нормално ја, како да ти кажам, ја има мојата поддршка и сега е на добар пат. Имаше и среќа што сега екипата драмски се екипираше добро со млад кадар. Страшно талентирани глумци со нас постариве, имавме и таа среќа заедно да не стават у некои представи. Последнава година откако е Роберт на директор. И нормално квалитетот одмah дојде до израз и нормално публиката почна да бара карта повеќе за драмски, унапред се продадени некои представи што не беше случај со драмски пред 10-15 години. Сега токму тоа го, така што све се должи на тоа, ви реков, добра политика менаџерска, добар дух, добар однос во театарот, добра подела на улоги, добри представи, добри текстови и не може успехот да изостане. Те запраша заради тоа што многумина луѓе се збунети, дали Сашо е левичар што почна да мава со десна или бил десничар, па заради тоа малку сакав да поразговараме. Дали си ти определен партиски? Дали си имаш некој свој став, конкретно одобруваш некои политики, например, што се и на СДСМ? Или стрикно таа партија за тебе? Не, ја не сум политички определен.
А сега каде наклонувам повеќе, веројатно како старееш наклонуваш повеќе кон десно, што е логично. Поголемо искуство има животно, поинако ги гледаш работите. Сваќаш дека има мудрост и во тие традиционални вредности, во се она што е, како да ти кажам, традиционално. Иако, што се вика, цел живот и се занимавам со професија која што е суштина левичарска, нели? Ако можам така да се изразам. Нели? Ама сваќаш дека со тек на време дека некои вредности животот дека се како фундамент, како темел и дека не можеш и дека многу е глупо да веруваш дека ако го изместиш тој темел дека куќата, статиката на куќата ќе остане иста. Не може да остане иста. И тука е сум у конфликт со многу нови левичарски идеологија што се. Сериозен конфликт сум, не можам да ги сватам, не можам да ги разберам, не можам да ги оправдам. Во таа смисла сум повеќе кон десно. Инаку бев изразит левичар кој игра фудбал, со таа изразит зборам, но играв и со десна нога. Често пати и сам барав и тренерот која више беше решена утакмицата, последните 20-25 минути да ме пребаци на десно, за да ја вежбам десната нога, центар шутови и така натаму и така натаму. И тоа го правев. Така да не ми е десната како левата, но знам и со десна да шутнам прецизно, да центрирам. Значи знам и десната ми е функционална. Не бев со ние играчи што играат со една нога. Ама левата ми беше онака баш. Кој знаат, имам страватен шут со лева нога. Како Павел Недвед своевремено и лева и десна и од корнер знае и со лева и со десна, да. Па да. Значи ми се случувало кога играм тие последни 20 минути кои ќе ме ставеше намерно на десна страна по моje барање, да вежбам десната нога на официјален меч. Да, често пати изведував и корнери, пробиви и центрирав со десна нога и сосем, како да ти кажам, сосем пристојно го правев тоа. Некако со левата, но сосем пристојно. Преку Тасевски шоу, многумина те познаваат и преку ова шоу твое, преку Тасевски шоу. Дали тоа беше всушност твојот допринос да си заминат од власт овие што седеа на власт 7 години, некој ќе каже, ја уништуваат државата? Тоа е убаво да се верува таква работа дека она што го коментираш од позиција нели на критика политичка, коментар против власта, анти-естаблишмент што се вика, дека на некој начин придонесува за побрзиот пат на таа лоша власт, така да се изразам. Никојаш тоа не е некој таков удар да со тоа ти можеш да дестабилизираш било која власт со твоите коментари негативни, дали се преку сатира, дали се преку, не знам, емисии, разни колумни и така натаму. Но дека има влијание врз менувањето на расположението, атмосферата во јавноста кон таа власт има. И затоа не случајно имаат специјални екипи тие партии. Која е на власт има специјална екипа која што се занимава со пресметка со неистомислениците нивни. Особено ако се од некој интелектуален маштаб кои што излегуваат во јавност, видливи се многу во јавност, кои што зборат против таа власт, против незините политики. Не случајно имаат они центри за дезинформација, за информации, ги вика за дезинформација кај што сакаат да ја протуркаат својата идеја. Што значи таа борба со информациите, со мислењата не е некоја за запоставување, но во конкретното рушење физичко на некоја власт не игра голема улога. Но игра улога во менувањето на светогледот на јавноста, на расположението на јавноста кон одредена власт и на отварањето очи кај голем дел од јавноста за тоа каква е таа власт. Ако е таа власт лоша, побрзо јавноста да свати дека е лоша. Ако веќе имаш пристап до медиуми и го кажеш своето мислење и аргументирано да кажеш зошто е лош. А во самото физичко уривање на власт, од власт на една било која власт, тука играат улога многу поголема други фактори. Дали имаш, например, чувство дека
има впрочем јас и се надевам многумина од јавноста покрај тебе секогаш се крева некаква прашина. Некаква прашина од типот на еве велат власта те плаќа, па велат дека и минатите те плаќале. Можеме ли еве конечно да кажеме вака јавно што има во тоа вистина, што нема вистина? Како да ви кажам, луѓе што им пречиш, искрено им бодеш очи, не може да те поднесат од дното на душата, нормално да ќе најдат начини како да те искомпрометираат, издифамираат у јавноста. И тоа секојаш било и така ќе биде. Разни кои ниме тоа задача, едноставно тоа му е домашна задача, пробај овој малце, фрли му кал, фрли му пепел, фрли му ова на лице, фрли му она, фрли му, и тоа го прават. Но реално, знаете по што се гледа кога некој автентично кажува свое мислење и кога некој автентично верува у тоа што го збори, без разлика дали у моментот поддржува некоја политичка опција или не. По тоа што по начинот како го збори, јавноста многу лесно сваќа дека тоа негово вистинско мислење, дека тоа не го кажува тој по наредба му се јавил од горе некој Мицко или не знам кој кажи го ова, него се гледа по начинот на зборување, по начинот како го аргументира тоа, дека он верува во таа работа. Сега јас знам од глумата, кога човек верува у нешто што го зборува, тогаш знае дека секојаш газот му е покриен, дека нема да и дека нема човек што нема да му поверува у тоа што го кажува. А најважно е самиот на себе да си веруваш у тоа. Затоа глумците имаат проблем кога кажуваат работи кои што не веруваат. Онде се лажни, онде се изгледаат фейкерски, изгледаат извештачени, изгледаат вака. Ја кога верувам у некоја работа која кажувам, нормално дека луѓе ми веруваат затоа што гледаат дека тоа автентично мое мислење. Тоа толку. Зашо во секој подкаст па така и кај нас има последно прашање. Скоро стигнавме до крајот. Впрочем, каде се гледа Сашо Тасевски за 5 години? Дали можеби, еве, Мицковски го спомна, кажа дека ќе ова му е последен мандат, дали можеби ќе се кандидираш? Ја за премиер да бидам. Па зашто не премиер? Ќе ви себе мамата. Барем глумците ќе живеат како што треба. Не бе, зашо ќе живеат сите како што треба. Ја ако ќе бидам премиер, сите вие со златни лажички ќе јадете? Најскап кавијар, најскап јаде, бифтеци само ќе јадете. Еве, почнав мојата кампања. Од сега, од ова место, еве, нека остане историски забележано. Дека ја почнав мојата кампања. Ама вистина, ќе видите колку ќе ви биде убаво со мене на власт. А има време за 5 години, ама... Да. Или за до другиот живот. Така, да. ја ќе гласам прв. Да. За тебе. Ото, имам еден првиот глас, го имам. Да. Се гледаме. Да. Драги мои, тоа беше Сашо Тасевски. Се надевам дека ви се допадна денешното издание, а вие добро знаете дека треба да стиснете лайк, сабскрајб и да го споделите овој подкаст како би допрел до што поголем број на луѓе.